Четворица штипски ученици на пракса во Германија и Португалија учеа како се работи од најдобрите. Токму учениците сметаат дека за успешен развој на македонското образование и економија неопходна е праксата во компании во развиените земји кои работат по најсовремените методи. Работев во компанијата Шустер, флорист на Медарв, која се занимава со трговија на големо, на цветни аранжмани, декоративни производи и градинарски производи. Таму работевме на интернет маркетинг генерално, работевме на едитирање на слики, правење на каталози, слично. Јас сум многу задоволна од праксата, многу научив за маркетингот, посебно интернет маркетингот, можев да споредам како тоа се случува во поголемите и поразвиените земји, за разлика кај нас. Јас бев во компанијата Визамар, која е непрофитна организација која се грижи за унапредување на образованието, културни размени и слично. Сум презадоволна од праксата и воопшто од целиот проект и ги советувам сите оние кои имаат оваа можност да не ја пропуштат и да ја искористат максимално. Освен пракса во класичниот маркетинг и образованието, штипски ученици се едуцираа и во областа на фармацевскиот маркетинг во една од најдобрите европски фармацевски компании, Боми Груп. Во градот Монтижо и работев интернет маркетинг во фирмата Боми. Боми е всушност фармацевска фирма која што се занимава со дистрибуција на лекови, со магацински помагала, суровини и со додатоци за човечки употреби. Таму јас бев на пракса две недели и таму всушност учевме за интернет маркетинг и всушност таму го стекнавме целото искуство и всушност како се стекнува тимскиот дух за успешна работа. Во Португалија јас работев со Димитри во истата компанија, фармацевска компанија Боми. Презадоволна сум. Луѓето таму многу се потрудија да ни објаснат за сѐ што се случува и како треба да се вршат некои основни работи околу маркетингот и архивата. Учениците на САБА праксата ја обавија преку Еразмус проектот Европски бизнис, заедно со уште 16 свои соученици на ова приватно средно училиште од други градови. Истовремено, 29 студенти на УГД се дел од Еразмус програмата за размена на студенти.